Во услови на речиси две децении без спроведен попис на населението, сѐ уште официјални се податоците од последниот попис во 2002 година, според кој општина Кочани брои 38.092 жители. Од нив, 19.192 се мажи, а 18.900 се жени, или бројот на мажи е поголем за 292. Според истиот попис, бројот на домаќинства изнесува 11.981, а бројот на станови 14.464. И бидејќи попис сѐ уште нема, Државниот завод за статистика е доведен во ситуација секоја година да објавува проценка на населението, но и тука последната е од пред четири години, односно од крајот на 2016 година. Според неа, вкупниот број на населението изнесува 37.758 жители, од кои 18.900 се мажи, а 18.862 се жени, што значи дека соодносот приближно е 50 спрема 50 проценти. Но тоа се само проценки, бидејќи во отсуство на попис на населението со целата негова комплексност, можни се значајни отстапувања во повеќе сегменти. Во актуелната ситуација за граѓаните и за суштинските показатели моќно значење да се знаат податоците колкав број, на пример, од населението надвор од земјата, колку жители има во градовите, а колку во селата, како и редица други податоци кои се битни за стратешкиот развој на државата и краткорочните, среднорочните и долгорочните планирања.